Мора да се излезе да се свати дека ова е лично. Зависи од секој еден човек во државата. Очигледно беше дека нешто не е во ред и дека практично фингираат она процес. Но таа власт немаше слух. Неколку луѓе некаде таму во некоја си зграда седат и вас го контролираат секој аспект од животот. Народот треба да се крене на нозе за секоја една работа која што не е исправна. Кога доаѓа реката од мислење и ставови против твоето и кој ќе ти каже да се помрднеш, требаш да застанеш до твоите ставови и да кажеш не, ти треба да се помрднеш. На сетилени победата ќе понеси ВМРО ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија. На 5 јуни 2011 година, партијата ВМРО ДПМНЕ слави победа на парламентарни избори. Паралелно на Скопскиот плоштад во Македонија се одржува и фестивалот Баскерфест, чија аудиториум сведочи брутално убиство на 21-годишниот Мартин Нешковски. Не можеш да останеш равнодушен на убиство. Посебно не да си новинар и да си самиот сведок на сето тоа. Јас бев излезена, воедно и известував за Баскерфест, бев излезена со друштво, стоевме тука баш сега кај што се наоѓаме. Нешто си правевме муабет и одеднаш здогледав на соседната бина, каде што се одржуваше прославата на победата на ВМРО ДПМНЕ, здогледав како младо момче трча и позади него го брка еден покрупен дечко. Беа доста раздалечени, детето трчаше брзо, меѓутоа, баш тука некаде имаше еден кабел, детето се сопна од кабелот, падна, значи со рацете на бетонот, не со главата како што сакаат даисценираат после од институциите, падна со рацете на бетонот, се свртена кај покрупниот дечко и му викаше: "Те молам, не ме тепај." Нешковски е претепан до смрт од тогаш непознатиот припадник на полициските тигри, Игор Спасов. Институциите пробуваат да го скријат случајот. Од јавноста се крие и дали Спасов бил на службена должност и дали некој му помогнал при бруталниот акт. Значи, таков настан воопшто не е пријавен во Министерството за внатрешни работи и доколку имате какви било сознанија и информации, ви стоиме на располагање за да го пријавите настан. Давам изјава, државата губи син. Давам изјава, тие губија. Уште не си свесен, тие губија. Државата ми губи син. Детето помош барало, тие губите. И 2 дена го држа за да го прекријат делото. Еми, не знаевте ништо не. Ништо не знаем, не од работа денеска си дојдов и ми кажува дека ми е мртов. И уште да кријам. Како да кријам? Еве го Спасов, еве ги пак единицата тигри околу бината во времето кога 2-3 минути пред Мартин да губиат. Еве ги единицата тигри, еве го командирот што во суд се соочија со Спасов и што тврдеше дека не е работно ангажиран. На другата слика више Спасов го нема, тука и командирот негов оди по него. Овдека го известуваат, еве оваа слика, дека има проблем. И пред очите на Груевски убиен Мартин, а тоа лажи целата македонска јавност. Овие слики ги имаме со време, значи, се може да се докаже. Бидувајќи дете на полициски службеник, беше многу тешко да сватам дека никој, ете, тој беше тогаш пензиониран, меѓутоа дека неговите колеги би премолчале еден таков чин на убиство и би учествувале во криење на такво дело за, не знам, за некој да се одржи на власт. Мислам, тоа е најбаналната работа. Како човек да видиш убиство и да го премолчиш е страшна работа, според мене неопростлива. И посебно тоа да се случи на јавно место од страна на оние кои што треба да не штитат, а не да не убиваат. Тогаш сватив каде живеам и во какво општество живеам и дека со тие луѓе буквално нема зафрканција, дека или ќе се тргнат или ние ќе завршиме во затвор. Ситуацијата беше или и ние решивме да тргнеме по нив. Тоа е.
Молкот на власта создава вулкан од незадоволство, а лавата се прелева по улиците. Граѓаните бараат стоп за полициската бруталност и одговорност од надлежните. Кога се врати во понеделникот на 6 на 4:20, 4:30 од работа, ми се јави една пријателка и ми вика: "Не читаш што се случува на Твитер?" Што, не знам. Појма немам. По парк се збираат, вчера утепале некој детак. И дури го прочитав твитот на Тамара, дека е убиено дете на плоштад, дека во вечер пишува дека му се слошило, дека нема траги на насилство и дека починало дете на плоштадот. И се разбира, на вистина најспонтано на цел свет, 150-200 луѓе, земавме, протестиравме по скопските улици, па сигурно до едно 9 саат. Дури не знаеа, мислеа дека човекот се вика Даниел, дури после дознавме дека се вика Мартин, дури хаштагот беше Даниел, а подоцна се претвори во Мартин. Така практично се роди протестира. Се собравме пред МВР, дерејќи се кој го уби Даниел, зошто криете убиство и така натака и така натака. Тој беа првите пароли. Само од нигде никаде заприметивме дека личното светло се гаси и заприметуваме припадници на МВР како почнуваат така да не бркаат, да ги бркаат луѓето и така натака. Се беше конфузно. Тотално. И тука мислам дека престана првиот, нултиот протест, може да се каже. Демонстрантите артикулираат незадоволство преку разни активности и перформанси. Се организира протестно гушкање на собранието. Граѓани со црни кеси симулираат безживотно тело. За роденденот на Нешковски, пред парламентот се одржува емотивен собир. Ја мислам дека ние првата цел, односно расветлување на убиството, признавање на тогашната власт, после 3-4 дена ја добивме. За жал, од после тоа единствено со кое што можевме некако да се задоволиме беше судењето на Игор Спасов, за кој што сметаме дека, ја барем лично можам да кажам, сметам дека таа казна е минимална и никаква и мислам дека целата таа истрага околу тоа убиство ми е заматена скроз. Игор Спасов добива 14 години затвор. За властите случајот е целосно затворен. За семејството нема правда без хиерархиска одговорност. Треба командна одговорност. Тука сите и суд и обвинителство сите ја знаат правата вистина. Треба да проговорат. На последното ручиште со завршни зборови, тој отвори нова дилема. Последните зборови на Спасов пред судот беа: ако барате обвинет, стојам пред вас, ако ја барате вистината, не гледајте во мене. Критичката јавност се враќа на улица во 2012 година. Се раѓа иницијативата Аман, своевиден продолжеток на протестирам. А граѓаните не беше тешко да се мобилизира, затоа што тоа е еден проблем, една болка за сите граѓани. Имајќи предвид дека Македонија е поприлично сиромашна држава, со над 40% невработеност и во тоа време дури правевме пресметки за тоа колку од граѓаните живеат со колку пари на ден, со кои средства располагаат. Утврдивме дека 8% од граѓаните, а тоа се скоро 180.000 граѓани, живеат во просек со 40 денари на ден. Луѓе од сите генерации протестираат за социјална правда, против изгор скапата струја и против злоупотреби на регулаторните тела. Некако не фати инает искрено да докажеме дека дури во такви услови, дури во тој период беше 24 декември, брикањето на пратениците од опозицијата надвор од собрание, ние собиравме подписи во тој период. Немавме опозиција во тој период, ние сепак решивме да истераме работата до крај, искрено заради инает. Аман низ државата собра 13.000 подписи, барајќи измени во законот за енергетика, но немаат поддршка од мнозинството пратеници. Аман сепак раѓа нови никулци во граѓанското организирање. Јадрото на движењето е разложено, но духот на протестирам се надградува со собири на студенти, архитекти, новинари, екологисти.
Тоа е навистина тешко вие да го процесуирате, ко било кој човек да го процесуира и да прифати дека неколку луѓе некаде таму во некоја си зграда седат и вас ви го контролираат секој аспект од животот. А згора на се, таа контрола ја вршат и преку прислушување и така натаму. Објавените прислушувани разговори во 2015-та на тогашната опозицијска СДСМ ја турнаа земјата во политичка криза. Една од бомбите ја отвори Пандорината кутија за случајот Нешковски. Не, ти категорично кажи, тој не е член на обезбедувањето на премиерот. Тој не бил таму службено и тоа нема врска со обезбедувањето на премиерот. Ние службено не сме го определили таму да биде, најверојатно бил приватно и приватно действувал. Слободно може да каже дека рашица. И шо испадна? Испадна од деса за припадник. Го има удрено не сакајќи незгодно, и овој починал што да прави, што е тоа. А не бил на должност, така? Бил на должност, како не бил на должност. Сега ја се кријам денес, не давам изјави, никој не искача у јавност, место да се фалиме, да се чаталиме. Си се нервирам, што е така некој со малоумен, не му текнува дека не можеш убиство да скриеш. Во бомбите се спомнува да се притиснат Нетпрес, да се реагира малку и после тоа јас сум отпуштена од работа, па по неполни 2 месеци Нетпрес станува провладен медиум. Јадрото што беше околу протестирам беше најсилен носител на обновување на протестите на 5 мај. И мислам дека тогаш почна повторно собирање на луѓето. Истите луѓе кои што протестиравме до тогаш и во Стоп за полициска бруталност, имавме прилика да слушнеме дека зад убиството на Мартин Нешковски се кријат многу поголеми структури и се вмешани многу повеќе луѓе. На 5 мај 2015 година слушнавме дека навистина е така, а најлошото беше што слушнавме како. На протестот против полициската бруталност се случи полициска бруталност. Протестирам ги обновува силите. На улица секој ден граѓаните беа решени од 5 мај до крај. Движењето бара итно ослободување на притворените. Со герила акции се пломбираат министерствата. Беа објавени и потерници за највисокиот врв од власта. Дали двајца или еден или пак петмина или на било што на некој што ќе му текне некоја конкретна идеја со која што би можеле граѓаните да се идентификуваат лично со протестирам, затоа што нашата цел беше да го промовираме протестирам како јас протестирам, дека е лично. Дека мора да се излезе и да се свати дека ова е лично. Дека не зависи од групата која што ќе ги организира протестите, туку зависи од секој еден човек во државата. Во време на медиумски мрак, луѓето бараат алтернативи за ширење пораки. Активистите се обединуваат преку интернет просторот. Користат разни визуелни решенија за идентификување со каузата. Се прават мајци, постери, знамиња и беџеви. Например, чисто што се собрало од неколку акции, чисто Стоп за полициска бруталност. Ова е кога не заокружува, носевме вакви интересни беа, само заокружен се. И Твитер знамето, тој беџевски борбен комплект. Тоа се тие мали моки или големи моки на графичкиот дизајн или на воопшто визуелните комуникации. Конечно сме слободни! Протестите во изминатава деценија прекосеа на стереотипот за македонецот, како безгласен човек кој многу претрпел, а не се спротивставил. Движењето протестира со хоризонтална структура стана активен наблюдувач на злоупотребите на власта. Остави белег на протестната култура и воопшто на политичкото зреење на државата.
Протестирам, не го сметам како социјален феномен, повеќе го сметам за искрен став и начин изразување на револт и мислење. Мислам дека протестирам не треба да заврши од кога падна ДПМН е слобода. Ето, протестирам треба да остане у генот на секој што живее овдека и да се тера и во иднина. Имавме поддршка понатаму сигурно на СДСМ и најверојатно и другите партии левица и кои се приклучија. И најверојатно тешко ќе ја сменевме власта, тоа сум искрен да го кажам, без поддршка на некоја силна партија. Но суштината, сршта на протестите и на протестирам и на 5 мај беше комплетно, значи граѓанска, активистичка, независна. И мора да се види што е направено во изминатите 11 години и како. Затоа што воспротивно секоја наредна власт, доколку не утврдиме како го искористувале системот против народот, не верувам дека нема да се дрзне да искористат тие механизми. Не сакам да го поутам Кептен Америка, ама на вистина, кога доаѓа реката од мислење и ставови против твоето, и кој ќе ти каже да се помрднеш, требаш да застанеш до твоите ставови и да кажеш не, ти треба да се помрднеш.